Окей, да видите сега колко изпадна в уште пофер. Колегистам слушал. А демек не знае се правит. Демек не знае. И слушалки на место да ги. Сака драма. Сака драма да тело. Уши на 0, 2 нули. Братот, зошто нула бе брат? Дали овие кадрови што ги видовте на почеток ви изгледаја толку колку да сум сериозен? Јас мислам дека по мое, јас сич не сум крив за ова што Таврески сака да ја навлечи драмава, него, значи не сум ни 10% крив за драмава. Јас видеото го направив за зезање и како прво на почетокот каде што правам, пошто Таврески направи вака ова, као не ми се свиѓа ова, јас го, тоест и ту беше добро застанат, е вака правеше, мене не ми се свиѓа ова, тој рече. Јас како го направив то од шала, не ти се свиѓат ова, а ти се свиѓат као ова. Се гледат дека не знаеш шо е сарказан, или ти на англиски, пошто ти не разбираш англиски. Дали вашиот карактер пред битокс? Ма не е Бојфренд го сваќаш како Боби битбокс. Јас не можам тука ти речам дека сваќаш сарказам, него кај ти речам не сваќаш шала. Зато што ти шала можеш да разбереш на македонски, ма да не разбираш ни македонски. Што беше целава работа? Јас цело видео си го направив на шала и тоа ако ми пред пак реакција на реакција, да испадне како смешно и за неговата публика и за мојата публика. Јас не ни го мислев како види се на Таврески го навредам со ова. Но доколку се навреди, ја бега на некои луѓе не можеш да му речиш извини брат после тоа сеа што ми викаше серко глупости тие. Но, еве, имам нешто запишано овде каде што ми е ноутпед, така да нешто ќе кажам. Рече прво прегледи на песната. Си ми донесол 250 прегледи. Ајде докажи го тоа. Докажи го дека ти ми донесе 250 прегледи. Јас можам да речам сите се мои прегледи, заради тоа што е моја песна, така? Ти немаш доказ, викаш, јас имам 300 прегледи на моето видео и јас ги имам, ти имам донесено 250 прегледи. Ти ми имаш донесено 250 прегледи. Ајде, кажи ми, имам на реакцијата на GP што ми е првата песна, и ќе се надоврзам со тоа. Тоест, јас имам 20.000 прегледи на тоа видео и сега да речам, јас му донесов на GP 17.000 прегледи, така? Немат смисла. Јас немат смисла да му имам донесено него. Нити пак имат смисла. Јас не викам дека ти не си ми помогнал со 50 прегледи, со 10 прегледи. Јас не реков ништо од тоа. Јас само го направи видеото саркастично или ти пак и смешно да биде малце поинтересно за публиката, а викаш, значи гледајте колко е изреволтиран овде. Ја гледам, значи, што реагира тој и само прамо нигде никаде, оно, све хеш прв пат ја гледаш реакцијава и нешто ти е смешно во тој момент. И тој, шо? Ба тој ле, ти не си ни малце добар за да снимаш за мене, сваќаш, ти, значи, треба да да поиш на кушење, значи, треба да поиш на кушење, да си се провериш малце, затоа што не е ништо фейк. Викаш фейк насмевка. А шо е ова што ќе опуштам сега јас? Слушајте. Која ти е тоа што пишете на довршеност реченица во песна. Океј, значи тоа не е фейк насмевка. Брати, се, јас те поштовам заради тоа што и преш фейк насмевка. Зошто? Затоа што ти ако сакаш да им насмееш, да ги насмееш на луѓето, ти не можеш да си во секој момент реален, затоа што еве ќе речеме сега некој ти кажа виц, ти кажа некој виц и тебе не ти е смешно, ама ти за да насмееш некого ти кажеш, ај насмејте се за да биде поинтересно. Ха, и сите ќе почнат да се смеете. Не знај да влези во ритм. Викаш не знај да влези во ритм. А Наврус, значи ново име на Ставрус, ќе биде Наврус. Наврус, значи, до вчера ме викаше за да му го правиме на ритко дистрекот. Дали тоа не е вистина? Значи, пошо, јас не знам да влезам во ритм, како што тој нагласи во неговата реакција и како што викат... Еве ви доказ дека тој не знае да влези во ритм. Еве ти човече дека ти мене ме викаше да му правиме да му праиш ти дистрек на ритко малафака. Ме викат дома и ми викат ај бе брат, ај ела дома затоа што јас не знам да влезам во ритм, не знам да во флоу, ај ти ќе ми покажеш. Јас појдов, поштено појдов дома му да видам да му покажам нешто, го напишавме текстот заедно, се задржав 2 сати, така? Викаш Е му помогам, едно ставно тоа го користиш во прилика да ги натераш луѓето да се против мене. Вакам,
ти, како прво, јас не те довлечкав, ти можеш да си јоиш, да влезеш во некој кадри и ти можеш да си јоиш. Јас не реков дека ти мене не ми помогна. Видеото, уште еднаш како кажам, беше саркастично. Ти можеш исто така да ми направиш фора, а ти можеш ти вака да ми направиш. А ти сакаш ова, а? Сакаш ти ова. Сакаш во газот да примаш. Зошто не ми го рече тоа? Зошто не ми го рече тоа? После ќе речеш, влегви во драми со мене. После ќе речеш, влегви во драми со мене. А јас ни крив ни должен. Јас само направив чиста реакција на тамнело од наме, направив нова драма за да биде малце попривлечно за луѓето пошто сакат повеќе драми. Јас си оно направив логично. Си направив нова драма, глата твоја ја ставив копирање. Ќе се надоврзи ми после. Викаш реакција на GP. Првата реакција пошто ми појде околу 20.000 и поиќе и викат иста да GP нова песна едно друго. Значи на GP реакциите секој пат ќе ми се такви. Значи викаш као за прегледи. За прегледи сега ќе ти покажам што е за прегледи. Само чекајте малце да се доискажам. Еве ви што е за прегледи. Ој ти ми го гледат мојан тамнел едно друго. Ми го гледат као мојот тамнел и викат, еве ви, да, првата реакција му појде околу 20.000, а сега другава реакција мислеше дека пак исто ќе му појде. Значи, не е секој пат велик ден, човече. Не е секој пат велик ден. Јас ја направив реакцијата затоа што првата песна ми, првата реакција ми беше такво, со таков тамнел и реков, ајде другава сега ќе ми биде со исти тамнел, нема врска, тоа за прегледи. Дистрекот, го спомна дистрекот на крајот од прилика, не знам која минута беше. Го спомна дистрекот, као кринч ке бил ако сум му направил нов дистрек. Човече, ако ти направам јас нов дистрек сега, јас мислам дека ти ќе избришиш каналов. А тоа што ти е кренато многу егото, значи тегото ти е на макс кренато, се мислиш као некој пријакин но друго, но не е битно, јас ќе бидам многу подобар од тебе и нема да ги натерам луѓето да се unsubscribe-ат од кај тебе. Не е битно, дистрекот, зошто ти во то време кога се договаравме, ај двајцата ќе си направиме дистрекот, зошто ти не ми враќаше? Ама јас не знам, ама јас ова, ај утре, ај денес. Зошто ти не ми враќаше тоаш? Тоаш значи дистрекот денес кој ти го правиме не ми беше прејак, онан прејак ми беше светом. Зошто ти тоаш не ми враќаше? А чекај, наврус не знај да влези во ритам или што е работава, јас не знам што е работава овде, зошто тој не правеше наврус дистрек тоаш. Океј, ајде пошто викат копирање и други работи. Ќе ви докажам уште колку копирачки канал е тој. Не е битно. Јас си признав дека копирам и нема престанам со тоа. Ќе имам некои мои оригинални идеи и све тоа. Ама наврус, никој пат ќе немат негови оригинални идеи. Наврус, значи никој пат ќе немат оригинални идеи. Вервете ме. Све ќе му биде скопирано, а ми викат као, бевме излезени пред 2-3 дена, ми викат, аве брат, јас ги она го тргнав каналов од копирање едно друго, 80% јам тргнато од копирање. Ајде сега ќе видиме што е за копирањето. Океј, еве сме овде на десктопов и како што гледаме, почнавме да зборуваме за копирање. Пошто тој мене ми изнервира со тоа, јас не сум веќе копирачки канал. Ајде да видиме како тој не е копирачки уствари канал, као не е копирачки, знаеш, канал. Ич не е копирачки канал. Добро. Гледаме црвено лого, бела, значи бело му е ова како се вика, знакчево. И со црвено. Lord of Fails кога ќе напишеме, гледаме скоро па е истото знакче со бело. Еве са, тој ќе реши така, мене, ама црвена ми е најомилена боја. Е па зошто брат не стави црвено овде жолто например? Зошто не стави овде црно, овде црвено? Или пак е внатре да биде црвено, а назад црно да биде? Зошто тоа не го направи? Ама не го направи заради тоа што не си веќе копирачки канал, па си го смисли сам логото. Добро, едно што не му има некое големо значење логово, не е битно, нема тука му се мешам. Одиме во видеос. Гледаме оценување балкански песни, која ќе појдиме кај Бака Прасе на канал, еве го, уште овде излегвит од стартов. Оценување балкански песни 45 хештег, значи тому значи као 45 епизода, хештег 7. Као, зошто? Зошто вака го преш? Зошто ставаш фаци овде? Зошто ставаш фаци? Зошто не ставиш само слика од Дритко, пресечиш вака наполо на косо и напишиш оценување македонски песни? Како прво не се да речам балкански песни, тоест, ние сме во Балканов, ама никој не нарачуна, така да не можам да кажам дека некој е балканска, него можеш како самостојна Македонија и можеш да речиш оценување македонски песни, затоа што јас до сега не те имам виден да оценвиш балкански песни. Добро, не е битно. Значи, го гледаме па многу, многу сличен тамнел. Многу сличен тамнел, само овде шо имат стајано едно друго, мада и тој не става како стават двакви
стрелки и така натака. Не е битно. Кај Ставре во соба е лом. Значи, овде, да, ако појдиме во коментари, кај него, ќе видиме го копира Жанко едно, друго, 300 глупости. Јас нема му дислайкнам, затоа што пак ќе спадна многу подобар од него и ќе му стам лайк. Ти не пиеш, ти плукаш, лигуш еден. Копира и го Јанко Селјак еден. Копирач еден. Кога гледаме дека појкето коментари му се го копираш Јанко. А тој веќе не е копирач или ти не ти е копирачки канал. Не му било као за прегледи едно друго. Кога ќе појме извинение до Ритко, има 1300 прегледи. Океј, не е битно. Ритко овде му напишал, уживај, немаше потреба од ова, можевме приватно да решиме. Значи, тие можеле приватно да решат. Ама не, Ставре сака да направит видео, за појки као да немат хейтери. А не му било до прегледи. Значи, да Ритко доколку му напишал, уживај, немаше потреба од ова, можевме приватно да решиме. Ритко ќе ставише, логично, стори на инста, ќе напишеше, немојте појки луѓи да хейтате, се смиривме, решивме шо е проблемот едно друго, ова она. Ама Ставре го направи пак за прегледи. А ова фаца го докаж вити то. Викаш, многу си седел, јас седев за тебе за песна на онде 5 часати, а ти викаш дека е кринж. Значи, се гледа дека тој сака драма, јас значи ништо не спомнав лошо, се го спомнав во шала, го направив како шала видеото, но тој не сакат ниту пак шала, ниту пак сарказм, па нема на кој да му објаснувам на будала, нема че да му објаснам. За прв пат играм Fortnite Mobile. Се вака, овој тамнел е мој, од моја рака е направен. Ставре, кој ќе направи дваков тамнел, јас ќе се фрлям од тераса. Не е битно, за прв пат играм Fortnite Mobile. Значит, беше околу, се измачив околу 1 сат, ке речеме. Правиме скара, исто е мој тамнел. Што значи дека, еве, сум му онаквел, сум му правил јас тамнел и тој дошол само да ми возвратит. Овај ми помогна за тамнел, јас ќе му помогнам за песна. Така да мојме тука да направиме и не е битно, значи. Јас важно му го направив, тие тамнелој му ги направив. Океј, да видите сега колку испаднав уште пофер од него. Овај тамнел е исто така од мене направен. А Ставре какви тамнелој мој да направи, то си е само ова. Е само вакви тамнелој мој да направи. Добро, океј, не е битно. Ајде, се бација или ти ги скршив були, значи ги скршив као и були. Таа игра, значи ме банираја од лайвстримот, заради нешто као се смеев едно друго, и Ставре одлучи мене да ме банират. Но, Ставре како, тоест ме банираш, да речем ме тргнеш и не може веќе да влезам јас од тој акаунт, и треба да влезам од други акаунти. Но, ајде, реков јас да не влегувам веќе појке која му сум досаден. И тој на лайвот викаше, Никикс не е за ова, не е за лайв, за едно за друго. Океј, не е битно за тој то што мене ми викал, него, ако појдиме кај мене на канал, го имат истиот серијал. Што е са работава? Што ја, на тој лайв, јас си побарав оваа були игра, си ја побарав, и си реков, ајде, ќе ја снимам, и го известувам јас на Ставре влегвид, и што прај тој, го земат серијалов. Еве, значи, како е работа. Јас влегвам на лайв, му кажувам, брат, ќе почнам сега були да снимам, најдов една многу интересна игра, едно друго, и баба те го викам на лайвот, и јас ќе почнам да ја снимам. Аве, нели тоаш сав да снимам були, така? И нели Ставре појде на ова, тоест ме кикна на лайвот, шо нели бевме ние тројца на лайвот? И нели ме кикна тој? Пошто нели сум му зборвел едно друго, и јас му напишав те мек, најдов она една игра, едно друго ќе снимам, и тој не рече дека ќе ја снимат и тој? Да, ќе рече. Ете, значи така беше, така? Да, бе. Е, фала, брано. Чекай, зашто ќе се драма пајте со Ставре? И јас ќе почнав да ја снимам, вика. Кај? Пред 6 месеци. Значи, еве, секакви тепачки во школо пред 6 месеци. Значи, во исти ден го објавивме. Но, што беше работава? Јас влегвам на лайвов, му пишам, Ставре, брат, не, тоест, беа тие со Каранфило. Тоест, јас му викам, брат, најдов една многу интересна игра, ќе ја снимам едно друго. Му викам, и тој ми викат, као, се викат едно друго, мојте дури да погледнете некој од лайвове, сигурно значи се. И тој викат, и јас ќе почнам да снимам. Која дозвола тебе ти даде? Кој ти рече тебе дека ти можеш да ја снимаш? Јас не викам дека ти мене, он ма ме, ама,
Šo, ne možeš ti da počekaš ti na nedela? Dobro, ajde, ne je bitno, mi ozide serijal od Jastrekov, ajde se ako Stavra veke snimat, pošto ne pratite skoro pa slična publika, i Jastrekov veke, ajde ako Stavra veke snimat, мафни се, која веќе Ставра снима, реков јас да престанам да снимам. Значи, да гледате колку уште пофер сум испаднал овде. Значи, 6 месеци не сум објавил ниту едно були видео. Не сум објавил ниту едно були видео. А тој он ма се бација були хештег 2. И шо е најтрагично, не ни продолжи играва. Току ги направи тие две видеа, јас престанав да снимам и тоа е то. Добро, не е битно, ајде, нема пуќе му зборувам за копирањево, затоа што тој рече 2-3 зборчина, јас кажав овде шо и како е работа. Викат, нашиот пат, за прегледи вене нешто почнам изборви да ми јај треси, не е битно, нашиот пат, GP и Стефон Натор. Нашиот пат, ти немаш потреба да ја снимаш книгава, ти, доколку би снимал GTA 5 геймплей, и значи си ја направил све видео, во ти можеш пред видео да речиш: "Е брат, книгава значи те предобра, можете да си ја купите, значи ептен корица и све, значи видите каква корица имат и све тоа глупости." Ти можеш така да направиш. Ама не, Ставре, не му било ни до малце прегледи и го снимал то видео. Јас барем си признав дека сум копирачки канал, мислам си признав јас зошто и кога ќе појдете кај мен на канал го имат то видео. Ова морате да го знаете зашто го купирам Муджа Натам Нейлон. Значи, го имате то видео, можете да си го погледнете. Јас то што го правам, јас си го признав. Јас реков, ќе го искупирам и тоа е то. Прегледи, овде, викам као друга атмосфера, едно друго. Како прво, атмосферата, сега ќе ти кажам нешто. Семе јас и ти во два квадрати или ти во два чекори место, значи место, и да немат кај да мрдаме. Слежеш? И јас да речам прднам се. Дали ти ќе можеш да достоиш, ти ќе се угушиш внатре, така? Значи така е зборот. Но доколку стоиме во 20 чекори, сеќаш, мислам, сега како ќе осватите тоа, во многу поголема просторија, во многу поголема просторија кога ќе стоите и сеќаш, јас ќе можам да се тргнам на едниот крај, Ставре на другиот крај и не ќе мој да се угушиме ни едниот ни другиот. Но тој насвеќе ни шо е атмосферато, мислам глупе јаби га, јас не сум ни крив тука, ни должен што го направил ја глуп. Така да луѓе, јас сум му помогнал за многу работи, тој ми помогнал за многу работи, јас не викам не. Видеото си го направив од чист сарказм, јас не го направив видеото, види да го извреѓам, но егото него му е крената, ја не знам што да речам пајќе. Така да, лайкнете, сабскрајбнете, постанете Никикс Фемили, а не Наврус Арми. И тоа е тоа. Рапапа, па и what the fuck камера.